Извршителите пресметуваат неморално високи камати во споровите и во многу случаи тие се неколкукратно повисоки од износот на основниот долг, изјави народниот правобранител Насир Зибери. Недозволиво е да каматата изнесува 100%, понекогаш и три пати повисока од основниот долг кој граѓаните го имаат кон доверителите. За жал, пред година-две владата, односно собранието, направи измени во насока на надминување на дел од проблемите со извршителите, ама тоа одеше само во насока на намалување на трошоците пред извршителите, нивната тарифа, но не и главниот проблем. Поради ова, тој ќе побара законски измени. Ќе поведам постапка пред владата, како овластен предлагач на законите, да се пристапи кон измена на Законот за облигациони односи, а доколку има потреба и од други прописи, каматата, висината на каматата мора да се плафонира најмногу до 100% од основниот долг. Овој проблем за голем процент од учесниците во споровите беше со катастрофални последици, бидејќи и фирми и поединци не ја издржаа тежината на енормните камати. До сега имаше неколку граѓански иницијативи за промена на овој закон, но до овој момент се остана по старо. Законот за извршување и покрај тоа што претрпе извесни измени во последните 5 до 6 години, не почувствуваа граѓаните многу големи промени. Иако некои од граѓаните павелат една третина, сега плакаме по една петтина од плата или пензија, тие што се нели до минимална, до просечна плата или до просечна пензија, и моментот на тарифата која им беше намалена на самите извршители, тоа се придобивките, да кажеме, до овој период. Токму поради ова, извршителите во сите изминати години наплаќаа вратоглави суми. Последните податоци изнесуваат дека сите 99 извршители заедно за една година наплатиле 120 милиони евра, а за 15 години од нивното постоење извршиле 1,5 милиарди евра од физички и правни лица.